Согласно член 38 од Статутот на Општина Битола, свикувам седница на Комисијата за статут и прописи на Советот на Општина Битола на ден 11.4. во 9 часот. Констатирам дека имаме потребен кворум за работа, присутни се три советници од вкупно пет. Го предлагам следниот дневен ред. Точка број 1, решение за давање согласност на одлуката за дополнување на статутот на ЈП СИС Жабени Битола. Точка број 2, решение за давање согласност на одлуката за дополнување на статутот на ЈП за урбанистичко планирање, проектирање и инженеринг Битола. Кој е за вака предложениот дневен ред? Ве молам со кревање рака. Колега, за, три за. Едногласно усвоен дневниот ред. Имаме претставници од институциите. Точка број 1, решение за давање согласност на одлуката за дополнување на статутот на ЈП Жабени Битола. Го молам директорот да кажи неколку збора за измената. Добар ден на сите. Ви благодарам за можноста да присуствувам денес. Правиме едноставна измена на став 7, додаваме член 2, кој се однесува на електроинсталатерски работи. Со оваа ставка ќе се регулира преземањето на одредени броева кои што се и сега се водат, да речеме, малце се, треба да се регулира фактички законски само дејноста за електроинсталатерски работи. Добро, благодарам. Дали има прашања, колеги? Доколку нема, точката ја ставам на гласање. Кој е за, ве молам да крене рака. Три за. Констатирам дека е усвоено. Точка број 2, решение за давање согласност на одлуката за дополнување на статутот на ЈП за урбанистичко планирање, проектирање и инженеринг Битола. Директорката е тука. Повелете да образложите. Да, добар ден на сите почитувани. Со оваа одлука се дополнува статутот, се додава еден нов член, во кој што е наведено дека јавното претпријатие во рамките на своето работење може да ги извршува следните работи: да соработува со Агенцијата за планирање на просторот, да изработува генерален урбанистички план на град Битола, да изработува други урбанистички планови, урбанистички проекти и плански документации, да изработува стручна ревизија и урбанистички проекти согласно условите за вршење на ревизија од законот, ја одржува и ажурира базата на просторни податоци на подрачјето на општина Битола, да го анализира спроведувањето на плановите, да изработува извештај за состојбите во просторот, учествува во создавање на оценка на просторниот развој, во создавање на програмата за донесување на урбанистички планови и други стручни работи од областа на урбанизмот и инженерството утврдени со закон. Со ова е само додаден овој член, се, како и досега, сите работи што ги извршуваат јавното претпријатие беа влезени во статутот, во делот на урбанистичко планирање. Со ова се надевам уште поточно ќе се допрецизира и само да напоменам дека јавното претпријатие има лиценца за изработка на урбанистички планови и лиценца за изработка на проектна документација, како што ви е познато на сите. Толку, немам што да додам. Ви благодарам. Дали има некои прашања? Доколку нема, ставам точката на гласање. Кој е за, ве молам да крене рака. Три за, против, воздржани нема. Со тоа е исцрпен дневниот ред. Ви благодарам за присуството.